добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Во него ќе гледате. Во Државната изборна комисија денеска беа врачени уверенијата за новите пратеници избрани на предвремените парламентарни избори. Земјоделците треба да поднесат барање за паушално оданачување за 2016 година. Гјоко Танески и Елена Велеска ќе ги забавуваат охриѓани и гостите за дочекот на новата година на градскиот плоштад. Организацијата на потрошувачи на Македонија со апел до граѓаните да внимаваат при купувањето. Уште една успешна година за Обштинската организација Црвен крст Охрид. Успешна 2016 година и за Лајонс клубот Десарети. Трета награда за основното училиште Братство Единство за фустанот амбалажен отпад. Но најпрво започнуваме со најавите кои го одбележаа денешниот ден. Врачени уверенијата за новиот парламентарен состав. Земјоделците до 31 јануари треба да поднесат барање за паушално оданочување. Турскиот председател обвини дека Соединетите Американски држави ги поддржуваат терористичките групи во Сирија. Во Државната изборна комисија денеска беа врачени уверенијата за новите пратеници избрани на предвремените парламентарни избори. Уверенијата им беа врачени на овластените представници на коалициите и политичките партии кои освоија пратенички места, а не како досега лично на новоизбраните пратеници. Во Државната изборна комисија денеска беа врачени уверенијата за новите пратеници избрани на предвремените парламентарни избори 2016 година. Деветтиот македонски парламентарен состав ќе има 120 народни избраници. Најмногу мандати освои коалицијата предводена од ВМРО ДПМНЕ 51. Коалицијата предводена од СДСМ има 49 мандати, ДУИ 10, БЕСА 5, Алијанса на албанците 3 и ДПА 2 мандати. Нема да има народни избрани од диаспората поради недоволен број гласови. Оценката на председателот на ДИК Александар Чичаковски е дека изборите поминаа во фер и демократска атмосфера, а беа спроведени согласно меѓународните стандарди. Ќе биде доставен извештајот со поединечно освоените мандати до собранието на Република Македонија заедно со заклучокот кој денеска го усвои Државната изборна комисија. Воедно сакам да напоменам дека извештајот ќе биде доставен и до Агенцијата за медиуми, затоа што од извештајот и донесениот заклучок со кој резултатите од спроведените избори се конечни, предизвикуваат и одредени правни последици согласно правните прописи на Република Македонија. Во однос на работата на Државната изборна комисија, Државната изборна комисија цени дека изборите се спроведени согласно законските прописи. Еден од представниците на политичките партии истакна, ние се потпуно согласуваме дека помина во фер и демократска изборна кампања и дека изборниот ден беше спроведен и гласањето беше спроведено согласно стандардите на меѓународната заедница на ОФСЕ ОДИР. И од ДУИ со оценка дека изборите ги задоволуваат пропишаните стандарди. Изборната кампања и денот на изборите помина на демократска атмосфера, затоа пред се сакам да им се заблагодарам на сите граѓани кои придонесоа во вакви околности да се организират и да се спроведат изборите. Исто така би сакал една благодарност до сите државни институции, особено и до ДИК, кои придонесоа исто така со својата работа во рамките на Уставот на Македонија и во рамките на законите на нашата држава, да се спроведат изборите кои ги задоволуваат стандардите и кои беа очекувани. Од СДСМ повикаа час поскоро да се формира новата влада во Република Македонија. Ми падна честа да ги подигнам уверенијата за избрани пратеници од Државната изборна комисија, избрани пратеници кои што беа од редовите на СДСМ и Сдружената коалиција. Поради деликатноста на ситуацијата во која што се наоѓа Република Македонија во моментов, само би истакнал дека нашиот став е час поскоро да се свика собранието на конститутивна седница, за што побрзо да може да се формира новата влада во Република Македонија.
Конститутивната седница треба да биде свикана најдоцна до сабота 31 декември на полнок. Седницата според најавите ќе ја свика и Сонија ќе председава председателот на собранието во заминување Трајко Велјановски. Нема информација дали на седницата ќе бидат избрани и председател и заменици председатели на собранието или само ќе бидат верифицирани мандатите на пратениците. По конституирањето на парламентот председателот на Република Македонија е должен во рок од 10 дена мандатот за состав на владата да го довери на кандидат на партијата, односно партиите, што има мнозинство во собранието. Мандаторот во рок од 20 дена од денот на доверувањето на мандатот, на собранието му поднесува програма и го предлага составот на владата. Владата на предлог на мандаторот и врз основа на програмата ја избира собранието со мнозинство гласови од вкупниот број пратеници. Доколку не формира влада, мандатот се враќа кај председателот, а тој го предава на втората партија по број на мандати и постапката се повторува. Земјоделците треба да поднесат барање за паушално оданачување за 2016 година. Доколку приходот од земјоделска дејност во 2016 година не надминува 1 милион 300.000 денари, земјоделците имаат можност данокот на доход да го плаќаат паушално. Без разлика дали земјоделието представува основна дејност на земјоделецот или тој ја врши како дополнително занимање, регистрацијата за паушално оданачување му овозможува персоналниот данок да го плаќа еднаш во годината и при тоа да нема дополнителни трошоци за водење на деловни книги. Граѓаните кои остваруваат приход од земјоделска дејност треба да се регистрираат во Управата за јавни приходи како земјоделци најдоцна до 31 јануари 2017 година. За приходот од 2016 година остварен од земјоделство, сточарство и пчеларство. Регистрацијата на земјоделците може да биде регистрација со основна дејност и регистрација со дополнителна дејност. До 31 јануари 2017 година треба во Управата за јавни приходи да поднесете образец УЈП РДОЗ пријава за регистрација на обврзниците кои остваруваат приход од земјоделска дејност и образец ПДД ПЗ барање за паушално оданочување на остварени приходи од земјоделска дејност. Доколку веќе сте регистрирани како земјоделец со основна или дополнителна дејност, до Управата за јавни приходи секоја година до 31 јануари доставувате образец само барање за паушално оданочување на остварени приходи од земјоделска дејност. Доколку земјоделците се регистрираат со основна дејност, имаат целосно ослободување за приходот остварен до 300.000 денари. Но ако приходот е над 300.000 денари до 1 милион и 300.000 денари, земјоделецот има даночно олеснување од 80% на остварениот приход, односно се плаќа данок само 20% од остатокот, односно 10% персонален данок, што значи дека на субвенциите има ослободување од данок. Доколку сте регистрирани како земјоделец со дополнителна дејност, исто така имате ослободување од 80% на остварениот приход, а се плаќа данок на остатокот од 20%, само 10% персонален данок. Например, ако остварите приход од 200.000 денари, на него имате ослободување од 80% и остатокот се плаќа 10% персонален, што значи на приход од 200.000 денари вие плаќате 4.000 денари персонален данок. Регистрираните земјоделци кои имаат промена на личните податоци како адреса и телефон, промената може да ја извршат во инфоцентарот на УЈП, а ако имаат промена на податоци од работна активност, трансакцијска сметка или има промена во членовите на семејното земјоделско стопанство, тогаш до УЈП се поднесува и образец УЈП РДО за да се изврши промената и во управата. Општина Охрид и годинава за граѓаните и туристите организирано во годишна забава на градскиот плоштад Свети Климент Охридски. Пред новогодишниот хепенинг ќе започне на 31 декември во 12 часот со настап на DJ Аце, а од 22 до 22 часот и 45 минути настапува DJ Нести. Следува настапот на Ѓоко Танески, а новата 2017 година присутните на забавата на отворено ќе ја дочекаат со Елена Велевска.
Уште една успешна година за Обштинската организација Црвен Крст Охрид. Нивната програма за 2017 година е веќе готова, а ова организација има и голем број на вон програмски активности. Фокусот во наредната година Обштинската организација ќе го стави на формирање на професионална служба за спасување, која ќе го обслужува Охрид и регионот 24 часа во текот на целата година. Завршуваме уште една успешна година за Обштинската организација на Црвениот крст од Охрид, истакна председателот на ова организација Сашо Точков. Тој додава дека тоа се должи на големиот број поддржувачи на ова организација, и тоа бројните волонтери, вработени, медиумите кои цела година јавно ги пренесуваат нивните настани, и донаторите, со кои успеале да ги надминат сите предизвици во 2016 година. Благодарност до сите овие кои што ги набројав и се надевам дека 2017 година ќе имаме помалку работа, ќе имаме повеќе работа на друго поле, во културата, затоа што нашата активност е доста специфична во Црвен Крст Охрид. Не се занимаваме само со оние проблеми и работи кои што се карактеристични за Црвениот Крст. Имаме доста едукативни програми, доста културни програми. Се надевам дека тие ќе имаат повеќе простор во наредната година. Програмата на Црвениот Крст за наредната 2017 година е веќе готова, а освен предвидените програмски активности, организацијата веќе обработува голем број и на вон програмски активности. Ќе бидеме фокусирани најповеќе и на тоа ќе работаме на формирање професионална служба за спасување, која што ќе го обслужува Охрид и регионот 24 сати, која што ќе биде тука да излезе во пресрет на сите барања на туристите, дали во планина, дали на вода, во текот на целата година. Се надеваме на поддршка и од домашните институции, затоа што од меѓународните институции веќе ја имаме таа поддршка, додава за крај Точков. Со неколку хуманитарни акции за Цеве Лајонс, клубот Десарети успешно ја завршува и оваа година. Во основното училиште Свети Климент Охридски беа доделени новогодишни пакетчиња на децата со посебни потреби. Во основното училиште Братство Единство беа донирани помагала за работа, а во дневниот центар Зраци, клубот Десарети им подари правосмукалка. Оттаму велат дека нивната хуманост ќе продолжи и во иннина. Успешна 2016 година за Лајонс клубот Десарети. Денешниот ден го заокружија со неколку хуманитарни акции во неколку основни училишта во Охрид, каде се доделија новогодишни пакетчиња и помагала за работа. Значи во Свети Климент, школата, основното училиште, денес однесовме пакетчиња и со дедо Мрасија поделивме ова предновогодишна радост на децата со посебни потреби. Потоа во школото Братство дониравме помагала кои што ќе им причина задоволство за работа на дефектологот и психологот во школото, што ќе помогна за развој на овие деца исто. А во Зраци денес донировме преосмукалка, нешто што им беше стварно најпотребно за одржување на хигиената. Наумовска вели дека хуманоста ќе продолжи и во новата 2017 година, каде им престојат голем број хуманитарни акции. Како не е нашата поддршка секога, обично на 3 месеци ги посетуваме овие институции и прешуваме што им треба, и ова поддршка секако продолжува. Ево, ќе најавиме прожектор за школата Братство и Единство понатака, други помагала за предвеликденските празници кои што им се потребни за работа и развој на овие деца. Од Лајонс клубот велат дека соработката со Обштинската организација Црвен Крст Охрид ќе продолжи и во иднина, и дека клубот ќе помага и понатаму на сите оние на кои им е најпотребно. Регионалната канцеларија на потрошувачи со апел до граѓаните да внимаваат при купувањето на производите за време на празниците, кога има зголемена потрошувачка. Председателот на оваа канцеларија, Вангел Спировски, вели дека во 2016-та најмногу поплаки имале за техничките производи. Во празничните денови, кога има зголемена потрошувачка, од регионалната канцеларија на Организацијата на потрошувачи апелираат до граѓаните да внимаваат од каде купуваат, да внимаваат на рокот на производот. Вангел Спировски, председател на регионалната канцеларија, вели граѓаните посебно внимание да обрнат при купувањето пиротехнички средства и опасно запалливи материи. Да се купуваат од проверени продавници, да не се купуваат места каде што нема да ви издадат сметка или гаранција и гарантен лист. За технички производи да се чуваат фискална сметка, да се чува гаранција и гарантен лист,
да се знае дека за сите технички производи максимално може до три пати во гарантен рок да се сервисира, после третиот рок ви следува нов производ, замена на другиот и враќање на парите. Исто така, ако користите некои туристички патувања, да се склучи договор во писмена форма, точно да се наведе за кој хотел се работи, која локација, конкретни работи. Ако се секојдневно купувае на производи, да се внимава на декларација, да се чита, да се внимава на рокот на производот, да не биде се изменет рок, поготово за месо и месни преработки. Спировски вели дека и покрај тоа што преку разни трибини и семинари се трудат да влијат на зголемување на едукацијата на граѓаните за нивните потрошувачки права, истата не е на задоволително ниво. Колку што можеме ние максимално се трудиме да ја зголемиме свеста. А сега докаде е таа едукација, не би можел да ја кажам. Али сепак мислам дека е на некој мало ниско задоволително ниво, затоа што гледам дека најчесто граѓаните се обраќаат на нашата канцеларија само кога имаат проблеми. А би требало да биде обратно, значи да се информираат, па кога ќе одат некаде во продавница или да користат некои услуги, веќе да знаат кои се нивните права. Од регионалната канцеларија на Организацијата на потрошувачи велат дека во годината што изминува, најчести поплаки од граѓаните биле за техничките производи, односно непочитување на гарантниот лист, за рокот на трајање на прехранбените производи и за услугите кои што ги нудат кабелските оператори. На конкурсот за изработка на уметнички дела од амбалажен отпад Trash for Art, основното училиште Братство Единство од Охрид ја освои третата награда во конкуренција од над 80 пријавени дела од цела држава. Трета награда за основното училиште Братство Единство за изработка на фустан од амбалажен отпад. За изработка на фустанот се користе амбалажите од чипсови, смоки, кроасани, сокчиња, кои учениците секојдневно ги селектираат во посебните контейнери наменети за нив. Фустанот го изработува учениците од ученичката заедница заедно со учениците од екосекцијата од нашето училиште, предводени од тим на наставници, значи психологот, педагогот, јас, значи наставничка што е координатор на екопроектот и хаосмајсторот во училиштето. Сите ученици во училиштето активно учествуваа во прибирање на материјалот, што кажува дека учениците сакат, знаат и умеат да го селектираат отпадот и да придонесат за чиста животна околина, а воедно и да ја развиваат креативноста преку правање на интересни изработки од рециклиран материјал. Па имаме ние многу идеи и со учениците правиме многу изработки за секакви поводи, дали за нова година, за 8 март, значи за Великден, за нашиот патрон празник, значи изработуваме многу работи и секако дека ова награда што добивме ние поттик и понатака да продолжиме и од нешто да од ништо да направиме нешто. Со оваа награда докажавме дека од собраниот амбалажен отпад може да се направат вистински уметнички дела, велат од основното училиште Братство Единство. Во дневникот на О2 следува временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на дневникот. Имајте пријатно попладне.